Денес ќе правиме посна и мрсна сарма. Здраво! Ова е рецепт број 13 од празничниот серијал. Па ајде да го приготвиме. Најпрво испржете го празот, па дојдете оризот и зачинете. Пропржете кратко и тргнете го на страна да се олади. За мрсната сарма ставете месо да се пржи, откако ќе се испржи додадете дел од посниот фил, ориз и праз. Зачинете па пропржете уште малку и оставете да се лади. Додека се ладат филовите, спремете ја зелката. Поточно, исечете ги листовите и тргнете го средниот дел од листот. Потоа ставете еден лист зелка и една лажица од филот и замотајте. Стиснете ја малку и редете во тенџере во кој претходно сте ставиле неколку листови зелка. Постапката е иста и за двете сарми. Одозгора ставете уште некој лист зелка и поклопете ја со нешто тешко. Па ставете ја да се вари околу 2 часа. По 2 часа ставете и запршка и варете уште 15 минути. Ако ви се допадна рецептот, следете ме и ставете лајк. На здравје!